затоа што сте при крај на градоначелничкиот мандат. Во изминати ве години знаеме дека чисто како помош баравте од меѓународната заедница. Дали мислите дека овие 4 години ќе ги истуркавте затоа што имавте притисоци нели од власта? Ќе ги истуркавте нормално и лесно доколку не беше помошта од меѓународната заедница? Да, да. Добро прашање. Јас имав средба со амбасадорот пред да пристапиме кон подпишување на ова партнерство, каде што разговаравме за сето оно што се случува на национално ниво, на сето оно што се случува на локално или треба се случи на локално ниво. Разговаравме и за, и не укривам, тоа се заблагодарив за поддршката што имавме и од амбасадата на САД и од целата меѓународна заедница. Од моје лично искуство можам да кажам дека да не беше таа поддршка, не поддршка кон градоначалникот или кон општинскиот центар, туку поддршка кон оно што го избра граѓаните и волјата на граѓаните, поддршка кон демократските процеси. Не може да се заборат моментите кога бевме нападнати, буквално, кога дојде помошта, кога тие лично беа присутни, понатаму честите посети значи порака дека внимателно се наблюдува тоа што се случува во општинскиот центар. Пак велам, благодарен сум многу за тоа, но не го доживам како лична поддршка кон мене или кон општинскиот центар, туку поддршка кон она што се вели волја на граѓаните. Тоа треба да биде порака за сите оние кои што сакат да се спотистават на тоа. Гледаме такви обиди, меѓутоа мораме да почитуваме волјата на граѓаните без разлика дали зборуваме за избори на локално ниво или централно ниво. Уште едно прашање за тоа што ги спомнавте протестите кои што пред неколку години се случија кога општината центар беше нападната, се случуваат и сега едни настални протести, новинари беа синоќа нападнати. Што мислите за политичката и безбедносната ситуација во Македонија? Дали е загрозена безбедноста на државата во моментот? Па има сличности, се разбира, не само мотивот, туку исти се нарачателите. Сакам многу јасно да го осудам вчерашниот чин, затоа што никој не може да го спречи, а уште повеќе да го загрози објективното известување од страна на медиумите, и таков чин треба да се осуди. За жал, мислам дека сме влезени во една кампања, и ова ќе биде стилот на кампањата на партијата на власт. Останува сите ние што сме во таа политичка игра, но и што е најважно граѓаните да не подлегнеме на тие провокации, затоа што најважно сега се сочува стабилноста, што го кажам ова значи дека мислам дека има знаци дека таа ќе се наруши, и тоа не треба да се подлегне на тие провокации, напротив. Бев и претходно доволно јасен, треба се почитува волјата на граѓаните, оние кои што ќе собере мнозинство нека управува со владата на Република Македонија, другите сето тоа треба да го прифатат, бидејќи тоа е политиката. Без разлика дали некому се допаѓа или не, ние мораме да почитуваме сите заедно волјата на граѓаните на Република Македонија.